Добродојдовте во новото издавање на Неделен микс. Јас сум Марија Латиновска и линда два часа ќе ги поминеме заедно со убави гости и убаво расположение. Мојата прва гостинка денеска е својата нова книга Ведра, таа е писателка, уредник, има своја издавачка куќа и исто така е преведувач. Во Неделен микс заедно со мене е Јулиана Величковска, Јула, добредојде. Добре, добре ве најдов. Е, сега ти си, значи, како што кажавме, писателка, преведувач, имаш своја издавачка куќа, исто така си член на Организацијскиот одбор на Интернационалната културна манифестација Поетска ног во Велестово, член на Друштвото на писатели на Македонија и, како што спомнав, основач си на издавачката куќа ПНВ комуни... публикации од Скопје, кој основач и директор на Скопскиот поетски фестивал. Многу титули, но ти некако се постигнуваш и во си се успешна. а сега имаш само што не е излезена практично твојата нова книга Ведра која што треба да биде издадена до крајот на месецот а кажи ни нешто повеќе за книгата Ведра од што и од кого е инспирирана а, Ведра е моја прва книга за деца но приказната за конкретнава книга е стара веќе некои 17 години, односно од времето кога мојот внук Константин беше бебенца и тогаш ја измислив приказната за него и му ја раскажував. А, од тогаш приказната претрпе многу промени затоа што усно ја раскажувам на многу други дечиња и му ја раскажував на внук ми кој што сега е веќе тинејџер, на потоа на внука ми Мила, а, ги адаптирав нели нештата, случките во приказната за секоја детенца на која ја раскажував. И сега е приказна која што веќе некои 4-5 години му ја раскажувам и на мојот син Гаврил. И конечно предходната година си помислив на, на, тоа дека имам приказна која што децата толку многу ја сака, значи и на други дечиња од соседството или од роднините им ја прераскажувам приказната се си реков зошто да не го ставам јас ова сепак во корици и да може и други дечиња да уживаат и Uh, промените кои што настанаа заради тоа како ја раскажав приказната на дечињата практично uh, оваа приказна преми дел од нивните карактери, од нивните одлики uh, како личности, како дечиња со свои идеи, но исто така ја поврзав и со легендата за настанокот на името на нашата планина Плачковица. Имено mm -hmm. дечињата што плачат, им велам, ама зашто плачеш? Да не си ти од плачковица. И така почна целата таа идеја. Истражив малку Да, истражив малко за легендата на и Совршено се вклупи со приказната. И едва и чекам да споделам со децата. Да, а како реагира твојот син на приказната? Му се допадна ли? Да, син ми можам да кажам дека е зависник од приказни, што од малечок многу сакаше и да му читам и да му раскажувам приказни, да измислувам приказни. А, uh, најтешко беше кога ќе измислев некоја приказна спонтано, па потоа бараше идентично да ја прераскажам следниот пат. Обкружена со, со книги, тоа го работиме веќе 12 години во издавачството, 14 години како организирам поетски фестивали, нели почнувајќи со поетска ноќ во Велистово, да. последниве две години и Скопски поетски фестивал, така што со нас е постојано и на книжевните промоции на фестивалите и за среќа за сега ги сака книгите и сето тоа. Баш убаво. Освен книгата Ведра, автор си на книгата на поезија, отворена книга, потоа годишни времења, кој е роман, комарци, поезија. И исто така, 20 години поетска ног во Велестово, Охрид, поетска ног во Велестово 2009, -та, монографија. Так. Какво е чувството да се држи книга во своите раце? На тема ова соодветно, чувството е најслично на тоа кога ќе имате бебенце. Со тоа што бремето или бременоста додека работите на книгата знае да трае многу подолго. Не, не 9 е... месеци само, значи. Ох, oh, не. <laughs> Многу повеќе. Годишни времења ми се чини ја работав некои па така 4 4 години од прилика. Иако иако ја напишав за некој доста кус период, морав да ја оставам да одстои долго, ја препрочитував, ја прочистував и така натаму, јазично, стилски и се тоа. Така што тоа време траеше долго. И прекрасно чувство. И беше целокупниот резултат Многу, мислам дали вредело или 4 години да се чека за сито тоа да се скоцка како што треба. А... Годишни времења е некоја чудна приказна за мене, заради тоа што еве читателите може би некои ја знаат книгата, сега ќе излезе дури и четвртото издание од романот. Значи, три изданија веќе на назад има, си го живее својот живот и си ги наоѓа своите читатели, и сега има пак нови читатели во младите генерации. Значи, нешто што не очекував заради тоа што беше една лична приказна, тоа е автобиографски роман. Е малку чуден роман и заради тоа што е фрагментарен тип, затоа што содржи внатре и поезија и цитирани се, да речеме, стихови од Азра, од Нирвана, од Пинк Флойд mm. и така натаму. Има и мој цртежи внатре. Значи, едно малку хаотично лудило, но сепак мислам успеа дека успешно склопено. Да. Aha, да. содржи една убава, линеарна приказна. Приказната да се случува во еден од градските автобуси во Скопје. И годишни времења заради тоа што е приказна за тоа како а, за цикличноста на животот практично mm -hmm. и за тоа како мислиме дека нештата постојано се менуваат, но всушност се наоѓаме во еден циклус на ини повторувања и така нато. А што мислиш за промените? А, во која смисла? Па во смисла дека тие циклични повторувања сепак бараат и промени, не, не е само повторување. Не сметаш ли дека животот е еден круг каде што Како една спирала може би би рекла дека е повеќе? Затоа што ако сме круг се враќаме на почеток, но никош не сме на истиот почеток. Тоа е некој друг почеток. Mm -hmm, Затоа да, може би спирала би била нешто посоодведно. Mm -hmm. Значи се враќаме повторно, ги имаме нели оние моменти на горе и долу и се сето тоа, но мислам дека э, го имаме постојано тоа движење сега, не знам. Мислиш за, дека се здрави за... промените? О, апсолутно. Апсолутно. Мислам дека се здрави и потребни, и необходни Јас лично не би можела да живеам во некоја едноличност и монотонија и предвидливост на, на нештата. И сега, она праша на што те, инспирира за книгите? Од каде, ете, ајде јас да те прашам, од каде црпиш инспирација? От тоа никој си кој дневи е, може би, или некој посебни настани? Uh, најчесто од комуникација со луѓе и од некои случаи тоа како јас ги доживувам, како ги процесирам, како каков печат ако става, врз мене нештата. А, ние писателите сме набледувачи. Така што некогаш набледуваме она што е околу нас, никогаш ги набледуваме луѓето, никогаш набледуваме и во себе. Mm -hmm. Или, како се ето тоа однадвор влија и се одразува на нас. Така што инспирацијата главно ја црпам од тоа што се случува, но не секогаш луѓе, никогаш и животни ме инспирираат, никогаш дури предметите со таа улога што им ја задаваме, на еден тип ги персонифицираме и може, не знам, ми се случило да пишувам и за предмети како да се <laughs> како да се живи ликови mm -hmm. Како почуваш да ги создаваш книгите? Како е да се смести приказна или некоја ситуација, некоја случка во дали постои одредена рутина низ која минува секоја книга која ја пишуваш или? Uh, Постават автори кои што пишуваат uh, дисциплинирано и кои што имаат, може би самата книга го бара тоа, да речем, ако се работи на историска тема или базирана на вестенет настан, и тие имаат рутина, имаат прецизна замисла, си имаат скица за тоа во која насока ќе се движи книгата. Некогаш дури знаат да бројат и страници и така на тому да знаат колку им треба за вовет, колку за крај. Возможно ли е такво нешто? Тоа никако не ми делува како математика, како план. Mm -hmm. А нели пишувањето е некако си тече како како ти доаѓа мислите. Така ми не е така. <laughs> <laughs> да, секако дека постојат автори кои што нели практично се математичари да ги наречам во во работата, а се прецизни, се строги и знаат точно што сакаат да направат со книгата, додека јас пак сум од онаа друга категорија автори кои што пишуваат спонтано, во мигови кога ќе ми дојде инспирацијата и кога Uh, ќе имам uh, рад и спокој за да можам да седнам да го напишам тоа што како мисла uh, ми доаѓа. Uh, Најчесто се изненадувам себе се од тоа што ќе излезе. Uh, тоа што го пишувам никогаш не знам што ќе биде, дали ќе биде песна, дали ќе биде uh, расказ, дали еве годишни времења ми се случи uh, ја се возев во автобус, се враќав има в книжарница тоа време, ја затворив книжарницата, се враќав кон дома, едно февруарско, па не беше ни поплана, тоа беше веќе февруарска вечер, И а, точно така, како што почнува романот, седав во автобус, имав еден малечок нотас во, во рацата и почнав да пишувам. И не можев да запрам со пишување. стигнав на мојата станица, се прашував дали да слезам, дали да продолжам, ама беше нели доцна студено и зима, одлучив да се симнам на станица, продолжив таму да пишувам, па се качив до дома, продолжив уште да пишувам и... Мислите и, само само да, знам... Да, и тоа едноставно зрело нешто во мене и едноставно излеза со сема не планирано. И се секевам дека супругот беше збунат кога што се случува. само му направи знак да не да не ме прекинува, затоа што ако ви се прекине текот на мислата додека пишувате, некогаш може и да не ви се врати назад. Така што така излегуваа некои првите 70 на страниците од романот во таа една вечер. Вау! Да. Фастинантно. Да, и тогаш само си реков, хм, јас имам роман. <laughs> Вобшто, него не го ни... И тоа, така, но ушалантно. Па, <laughs> тоа е мачен процес, не е... Не... не е току така. Да, затоа го споредив со бреме и со бременост. Тоа е мачен процес, тоа е на вистина, особено па како е нешто што е толку лично, како што е мојата приказна. Тие се, тие се нешто кои што не, не излегува така. Taka... И сме си подготвени да, да споделиме? може би со другите. Па мислам ли? дека една од причините зошто стоеше толку време ракописот пред <laughs> пред да го објавам тие 4 години беа а, потребното време да се подготвам ментално да можам да проговорам за некои нешта и да ги споделам со со луѓето. И тоа што таа лична приказна допира до луѓето на начин на кој што тие се најдоа себе си во таа книга, се пронајдоа, особено луѓе од нашата генерација, а, кои што, еве да речеме, биле деца во времето на распадот на Југославија. Тука има многу обштествени теми кои што се а, фатени. Тоа не е роман само автобиографски, може би е биографски, затоа зато што и ликовите во романот, и случките во романот не се исклучително мој, а, и прецизно така вистинети како што се, колку што се и за средината во која што растев и за луѓето околу мене и како тие се справуваа со оние промени што ги mm -hmm. што ги зборуваме, значи промената на системот од социјализам во капитализам и сите тие нешта. Се некои радикални промени. Поприлично, Да. влијаат и на развојот и... Тоа беа промени кои што ги сменио луѓето сериозно во, а, во насоката на тоа како, како не знае практично како понатом. Ако тргнеме од тоа дека нашите родители растеле, моите родители растеле во село, а, нели, ја одгледувале земјата, имале животни и така натаму за да се прехранат наеднаж во 70 тите се преселуваат во град, почнуваат да работат во фабрики и имаат свои деца и сега начинот на кој што се тие воспитани за животот и тоа како треба сега да ги воспитаат нивните деца за животот што престои е веќе прашалник. И додека нивните деца да пораснат до некоја возраст, еве да речеме ние колку 90 годишни, кога се распадна Југославија и тој систем, кога почна, нели кога станавме независна земја, но системот практично се смени, беше исклучително тешко за луѓето да се снајдат. И тие тешкоти допринесоа и со несрекни судбини со многу депресија, со алкохолизам, со не знам, да. разно разни пороци и така натаму, кои се, мислам, во голема мера причинител за тоа е збунетоста. Од сите промени кои што, што се прибрзи. Што да, при што сега, сега, и што понатаму и како товар добар дел од работните професии, да речеме, веќе не, не, се, не се опција можете да бидете професионалец во нешто, врвен професионалец во нешто, и преку да нема потреба од ваша професија. Да. Или да сте замиоделец да сте исклучително добар во тоа и најно треба да работите во фабрика. Да. Како? <laughs> така Но, што... Жули, ако се согласиш и, сега се случуваат сепак промени, сега се случува... Нас не делува дека некако исто се, ете, ние сме постојавано во некоја криза, нели политичка особено, но сепак пакети кај нас преку ног може да некои промени да се случаат и во денешно време да се соочиме со некои тие радикални промени. И денес кајта може некој да се соочи може би со пороци, со oh, депреси, депресии. Да. Сега тоа е нели многу застапено. Да. Особено ете тие анксиозности, вознемирености, mm -hmm. депреси. Така што мислам дека и денеска тоа го имам некако и тогашно тоа е нешто што ќе го имам тоа е темата која што ја имам јас фатена на тој период го имам во романот но тоа е нешто што постојано се случува се случувало и во минатото и ден денес тоа што се повторува и што е исто е што чувственоста на луѓето е иста што реагираме на сличен начин uh -huh. што не научивме да престанеме да мразиме што не научивме да престанеме да се гледаме како едни и како други во таа некоја смисла, а еве војната во Украина. Не научивме од историјата дека Јас доволно беа да војни. да се повторува, како да се повторуваат некои работи, а сме модерно општество, нели? Точно. Во таа насока, значи говорам за тие нешта дека од една страна ги имаме сите тие промени, да речеме сега а... Еве, интернетот е голема промена, што нашата генерација е сведочи. Немаше интернет кога бевме деца, сега има сосема нов начин на функционирање и на комуникација и на сето тоа. Тоа секако се одразува на психата на луѓето. Да. Од една страна го имаме тоа, имаме неверојатно се достапни далечни земји и патувањата и сите тие нешта. Така што имаме комуникација, сериозно голема на комуникација. Значи, ние можеме со еден клик да комуницираме со, не знам, човек во Нов Зеланд што не беше можно, нели, додека бевме деца ние ги сведочавме првите фиксни телефони со двојник. Така што да, технички промени, некои такви технолошки напредок постои, има секако дека има промени, но исто така и а, човекот како како суштество, како индивидуа, како а, не знам како вид, како да го наречам, да. човекот како да не учи од своите грешки. И Тука има една нишка во романот која што е така доста критично насочена кон кон многу те нешта што не се сервираат и А како да го подобриме се... тоа? Како да учиме од своите грешки? Како да учиме едни од други? Па потребна е свесност и отвореност. Ако се слушаме вистински, ако разговараме. Јас верувам во комуникација. Комуникацијата мислам дека е нешто најважно. Ако сме искрени, ако го комуницираме тоа што го чувствуваме, ако дозволиме другиот да си има право да се чувствува и да се мисли што и да се чувствува и се мисли, и, и, секогаш ако сме конструктивно насочени кон тоа, нели, ако имаме нешто заедничко да го градиме заедно, ако немаме, нели, без hard feelings што е на англичаните, без да си се а, налутиме и слично да се продолжиме секој по својот пат во таа некоја смисла, тоа би бил цивилизацискиот напредок. Ако умееме да си ги контролираме емоциите, ако умееме Се поредко, да, да Се едни со други. Точно. Како да битно само што што да се кажа, да се слуша, никако активни слушатели се поредко и поредко имам впечаток дека сме. Да, баш денес видов едно мема со едно зајаче со големи ушиња и вели иронично, uh, но јас сум лош uh, слушател. Oh. <laughs> <laughs> Многу да. Многу се на разговорот. Uh, мислам дека еве е, јас припаѓам на таа книжевна фела. Сведочам колку е ретко да се слушнеме. Се случувало дури и на книжевни читања, на поетски фестивали и така натаму. Луѓето да зборуваат само за себе, а никако да не сакаат да слушнат што има другиот да каже. Дури и на сами читања се случувало а, публиката да си разговара додека некој чита и единствено чека, а публиката е составена од другите учесници и тие чекаат да Добре. го слушнат само своето име, за да излезат на сцената да го кажат своето и тоа е тоа. Така што тоа се малку жалните, жалната слика на нели како и се а, во книжевност има многу убави нешта, секако има и грда страна на паричката. Но да. а... секогаш така за се. Да. Има секогаш е така. Во, во таа насока некоја ги правам овие нешта што ги правам со издаваштвото, да речеме, начинот на кој што ги организирам книжевните промоции, се трудам авторот да каже што има да каже, како што и ве сега вие се трудите, ми дадете простор да кажам како работам и слично, така јас на моите автори на промоциите што ги модерирам им давам простор да зборуваат за себе, за својата работа, за својата книга, оти тие се во фокусот. Да. До пред 2018 та некаде кога јас посериозно почнав да се бавам со ова, авторите э, практично и не зборуваа на своите промоции. Некој книжевен критичар ќе кажеше своје гледање за книгата, некој актер ќе прочиташе изводок од книгата, авторот ќе се заблагодареше за присуството и тоа беше тоа. Ако не постоја никои вакви разговори или интервјуа, ретко ќе дознаевме колку време авторот работел на книгата, како работел и слично. Так. така што сметам дека е важно да се да слушнеме, да се запознаеме. Затоа ги правам јуније. Сега не знам колку колку следите правам и некои други книжевни средби. Да, Добре, баш сакам да позборуваме за тоа. Да. Никако ајде да тутиме, да кажам поред mm -hmm. ПНВ нодам но наполни 12 години. Задоволна ли си, Јуле, од сработеното? И кога би направила, направила рекапитулација, што би издвоила? Сепак сте водачка, издавачка куќа во земјата, кога е поезијата во прашање и нели особено ги поддржувате младите поети. Да, што би издвоила? Би ги издвоила луѓето со кои што работам, затоа што се исклучително талентирани и креативни, затоа што е радост кога се работи со нив, Бе ги издвоила младите поети, особено затоа што, па па дури не мора да се млади, но ако се почетници, прекрасно е да чувството да бидете дел од приказната кога некому му се случува првата книга, првата mm -hmm, издадена mm -hmm. книга. Тоа е нешто приубаво, особено кога пак и таа книга ќе добие известни признания. А, во Тимот ја имаме Лилијана Пандева, која што е наша авторка, која што има издадена, не знам, многу книги, не не можем да ги пребравам во мигов, таа работи а, како лектор во нашата издавачка куќа и особено сум срекна што ја усвои Сталја Попов наградата за најдобро прозно стварување што ја доделува Друштвото на писатели на Македонија и книгата Доилката, која што веќе има и три изданија. Mm -hmm. Од младите автори имаме Например, Ива Дамјановски ја освои таа е најмладата добитничка на наградата Бракја Миладиновци на струшките вечери на поезијата со незината стихозбирка Двумење. Андреа Ласади е исклучителен млад поет кој што со трите последни стихозбирки беше во најтесен избор за наградата Бракја Миладиновци. Павлина Атанасова со првата неизина книга беше во најтесен избор. Другите наши млади поети почнуваат веќе со своите први настапи на поетски фестивали на двор, со нивните први преводи и така натаму. Така што мислам да се дека нешто најубаво е кога работите со луѓе кои сте дел нивна приказна од нивниот почеток како автори и кога гледате во која насока се развиваат и како и нивните дела се си, си добиваат нели заслуженото внимание од читателите и нормално од критичарите. Особено голема да. Исто така Јуле ти си успешна и посветена на работата како што кажаме. Како писателка, преведувач, уредник, издавач, само годинава имаш организирано 25 книжевни промоции на книги од домашни автори, но и автори од странство. Пошто се специфични книжевните промоции што ги организираш? Да, тука ќе се надоврзам на новиот разговор претходно. предходно. не беше својствено кога во 2018-та претходно морав да го моето работење со издаваството беше малку сведено на хоби во 2018 та одлучив сериозно да се посветам на тоа и тогаш направив една така анализа на тоа што се случува кај нас на книжевната сцена и а, нотирав некои нешта кои што не достигаат. И ми не достигаше тоа, ми не достигаше да се слушне гласот на авторот. И ја почнав кампањата да се чуе гласот на авторот и почнав со тие промоции. за едно друго интервју морав да се пребројам и сватив дека во овие последни 4 години Uh, ќе повторам, во време на uh, пандемија имам организирано 62 книжевни промоци, а 25 са година. Okay. Uh, идејата е да разговараме со авторот, идејата е да го ставиме него во фокусот, него или не изе. Нели да зборуваат за својата книга, за начинот на кој што пишуваат и така натаму. И за по -добро да ги а, публиката да ги запознае, но исто така, секогаш внимаваме во публиката да имаме и млади луѓе, луѓе кои што а, се интересираат за пишување и слично, и на тој начин им помагаме да демистифицираме целата таа улога што авторите порано ја има, како да е тоа нешто недостижно, како да е нешто далечно и целиот тој принцип, ние често разговараме за тоа како сме стигнале од ракописот до финалното како производ во книга, нели, ракописот да заврши во корици. Така што идејата е на тие промоции и на интерактивност да се, да се случи, да разговараме и со публиката, и со самиот автор и да ја направиме книжевността достапна. Mm -hmm. Достапна за сите и разбирлива за сите. Да. Годинава го организиравте и 34-тото издание на Интернационалниот поетски фестивал поетскано во Велистово, во чиј што рамки се одржа и проектот Ох oh, Рид, mm -hmm. поетски викенд и работилница за млади од регионот. Како поминуваат манифестација годинава? Прекрасно беше. Морам да кажам, се, се случи чудесна убава енергија. Имавме преубави гости, и домашни автори, и од странство. Десет поети А, Ако ми дозволите да ги набирам или не а, добро, да има потреба? Па добро, не може никој од нифета при крај спосовремата. Ева, така. беше посветена на Лидија Димковска, имавме гости од Турција, од Албанија, од Србија, имавме домашни поети, имавме поети од Фарските острови, uh, а, значи, преубава енергија меѓу луѓето се случи, преубави беа поетските читања и би го издвоила од охрид проектот Моментот со работилницата. Mm -hmm. Имавме работилница посветена на креативното пишување и иновативното интерпретирање поезија, односно како поезијата може да комуницира со другите уметности. И таа работилница беше намината за млади од регионот, особено за учениците од Охридската гимназија. Децата беа пресладки, комуницираа, соработува, потоа ги споделиа со нас и впечатоците и така натаму. И беше едно прекрасно искуство за сите. А, и сите од учесниците поети сакаа да ги споделат нели, своите искуства и својот начин на творење и своите совети за младите. И едноставно беше едно вистинско уживање, што заврши со многу бава дружба, како и секогаш. Велих, е познато по тоа како uh, Каков поглед има таму. да. Uh, едноставно самото место ве прави да заборавите на сите проблеми или сите трчаници и брзаници што ги имате, се склучувате во тој изолиран в простор, комуницирате со луѓе или креативни луѓе пред се, разменувате идеи, се дружите, се поминувате убаво и мислам дека uh, Не знам дали воопшто имаме некој од авторите кој што се заминал по поетска ноги во Велесово и не напишал песна или нешто или некаков некаков во од тоа. Таа инспирација му от... дошла, значи. <laughs> да. <laughs> и само <laughs> накратко Јуле во септември се случи второто издание на Скопскиот поетски фестивал. Што значува манифестација за љубителите на книжевност? А, и на поезијата, нели? Така, да. <laughs> а, за среќа последниве неколку години се случаа многу книжевни фестивали во Скопје, но немавме фестивал за поезија. Поетските фестивали во земјава знаеме, Струшките вечери, Поетска ној во Велесо, има уште неколку, но се во другите градови. Скопје како главен град ми се чини мене, а и на моите соработници во фестивалот, значи го работиме фестивалот го основавме заедно со Ѓоко Здравески, во тимот ни Сана Голешка, Џикова Билјана Сеановска и Јован Димовски. Uh, Секако имаме еден куп други драги луѓе кои што ни помагаат, соработуваат, uh, нели, со си, сета своја креативност и енергија внесуваат во фестивалот, имајќи се предвид дека со микробуджет ко правевме, uh, со поддршка од град Скопје единствено, uh, му не достигаше фестивал, поетски фестивал на Скопје така чувствувавме ние, uh, што сме од фейлата, како, нели, како поети, но публиката докажа дека тоа е на вистина така толку голем интерес има за фестивалот, особено кај младите луѓе, што ние сме најсрекни, што успеавме со првото издание, ние веќе имавме полн погодок, веќе и со второто имаше луѓе кои што ни веле, ајде, кога ќе биде фестивалот, едва и чекаме, а, се сеќава на читањето од предходната година, кои им биле омилените цитати од кои автори и така натаму, и тоа е тоа што ви дава елан и енергија да продолжите понатаму, да. затоа што самата публика го бара тоа. И особено Начинот на кој што представуваме поезијата е поинаков, така што љубителите на поезијата на Скопски поетски фестивал можат да уживаат во тоа како поезијата комуницира со другите уметности. До сега имавме неколку тематски читања, планираме за следната година уште позабавно да биде <laughs> по и поубаво. И можам да им ветам само на, на оние што сакаат да дојдат на, на фестивалот, дека ќе организираме за нив многу убава програма. Сигурна сум дека ќе биде така. Јуле, јас ти се заблагодарувам за твоето гостување и посакувам ведра книгата за деца да се најде свое место, кај сите оние мали дечиња кои што сакаат да читаат приказни кај возрастните, зошто да не. Ви благодарам. Um, почитувани гледачи, ние ќе се вратиме за кратко во неделен микс.